Мирот не е нешто што се посакува, мирот е нешто што се создава. Не можеме да зборуваме за мир во општества во кои што се однесуваме како колективни окупатори. Колективни окупатори на природата, на историјата, на јазиците, на земјата и слично. Токму затоа првично треба да имаме мир со себе, а потоа, како луѓе, да сфатиме дека ние сме дел од еден свет кој што им припаѓа на сите и на тој начин поинаку ќе ги погледнеме нештата и ќе придонесеме во глобалниот мир кој што во моментот е загрозен од неколку војни кои што се водат на неколку територии и за неколку територии.